Почитувани членови и симпатизери на Либерално-демократска партија, како претседател на Општински одбор на Либерално-демократска партија, чест и задоволство ми е да ви информирам дека после неколку месеци бојкот, заедно со коалицискиот опозиционен блок Сојуз за иднината, учествуваме на локални избори 2013 година. На вчерашниот Централен одбор се верифицираа нашите кандидати за советници на заедничка коалициона листа Сојуз за иднината, и тоа господин Ивица Костовски, менаџер по трговија и угостителство, госпоѓа Весна Григориевска, техничар по фармација, и господин Филип Јаневиќ, магистар по правни науки, кои со своето реноме, чесност, дела и посветеност на решавање на локалните проблеми на граѓаните на општина Куманово, неминовно ќе допринесат во заедничка победа на Сојузот за иднината на овие локални избори. Либерално-демократска партија активно ќе се вклучи во локалните избори со сите капацитети и ресурси, како во идентификување и дефинирање на клучните проблеми и потреби на граѓаните на општина Куманово, во заедничка програма за локални избори, но исто така и со отварање на штабови и посета од врата на врата во населените места, за што поблиско комуницирање со граѓаните и артикулација на овие исти проблеми и потреби во идниот Совет на општина Куманово. Воедно би сакал да ве информирам и поканам на промоција на кандидатите за советници и градоначалник од коалицијата во Центарот за култура Трајко Прокопиев, значи денеска со почеток во 19 часова, а на припадничките на понежниот пол им го честитам 8 март, Светскиот ден на жената.